чест да бидам денеска во овој настан, насловен Стартап Херои. Ние како Фонд за иновации и технолошки развој, заедно со нашите партнери, во овој случај со Швајцарската амбасада, ќе продолжиме исто така да соработуваме во креирање на хибриден фонд за поддршка на стартап компаниите и на младите кои што имаат потенцијал, имаат идеи, како што се овие млади луѓе позади мене. И за крај сакам да им посакувам голем успех на добитниците на грантовите и се надевам дека нивните продукти ќе го покренат конкурентноста во нашиот пазар, па зошто да не, да бидат конкурентни и во меѓународните брендови. I'm very happy to be here today. Драго ми е што сум денеска тука заедно со Фондот за иновации и технолошки развој како партнер на овој настан и корпоративниот партнер Тинекс. Ова е одлична шанса да се претстават иновативни македонски производи. Значи, овој нов пристап кој што го гледаме овдека и иновативноста на овие продукти е она кое што ќе ги издвои на пазарот и по кое што ќе бидат препознатливи. Се надеваме дека потрошувачите ќе ја видат вредноста на овие продукти, дека ќе ги посетат овдека во Тинекс маркетите и дека оваа соработка која што ја воспоставивме ќе продолжи и на ниво на целата земја. Вклучувањето на Тинекс во овој проект кој придонесува за развој на стартап заедницата е од големо значење за нашата компанија, а која што континуирано ја дава својата поддршка на компаниите кои што се во развој и на кои им треба потпора за успешно да се претстават и развијат на пазарот.